Премиере, колку досега граѓаните ги чини проектот Скопје 2014? Тоа го објавивме на пресконференција пред околу година, година и половина. И тоа е таа бројка што објавивме тоа. Ќе најдете пресконференцијата, ќе видите. Вие не пометите ли коментирате вчерашното гостување на Заев за Телма, каде говори за односот со Верушевски? Да, да, го видов тоа. Знаете што, Заев не треба многу да се коментира, бидејќи човекот сам себе си се коментира и демантира. Тој едно време, не многу одамна, пред некој месец можеби, неговите луѓе говореа дека тие не се познаваат, а меѓу себе Верушевски и Заев имаше пресконференции свикувани специјално за тоа. За подоцна да кажа дека се познаваат, ама не така добро, онака, површно се познаваат. За накрај излезе дека сепак добро се познаваат. Потоа излезе едно писмо за кое се мочеше. За подоцна самиот Заев да го потврди веродостојноста на тоа писмо, дека тој му го напишал писмото на овој со кој што нели не се познаваа преходно. Па излегувани ја пораки од мобилните телефони шифрирани за вчера и тие да ги потврди дека се точи. И знаете што, на крајот излезе дека со човекот со кој што се тврдеше дека не се познаваат, му купил компјутер и се спремал да му купи кола. Дели, чудно малце. Затоа што се одважил. Во смисла се одважил нешто да направи против водата. Има многу луѓе што се одважиле да направат нешто против водата, но не се чул дека заедно сите му купува кола и компјутер. Според ова, јасно е дека господин Заев во неколку наврати не ја кажуваше вистината. Сега ја кажа таа вистина и кога човек така настапува, еднаш кажува вака, поинаку кажува следниот пат, на таков човек не може му се верува. Премире, вие или господинот Мијалков, кој му се јави вчера на Ставревски да одржи таква пресконференција? Никој. Барем не јас и знам дека не е и господинот Мијалков, бидејќи се видовме вчера. Што ќе се вземе така се задолжи автопетичността на разговорите помеѓу двајцата министри? Не би одговарал на такви предпоставени, односно прашања кои што се хипотетични. Вие не верувате во нивната автентичност? Треба да почекаме автентичноста да се покаже ни судска процедура. Не ги познавате нивните гласови на телефоните? Едно е автентичност на гласови, друго е автентичност на разговор. Премире, и на содржина на разговор. Премире, после се што слушна јавноста, како се погледнувате во очи? Ви видовме сите тројца на редене. Знаете што, ние сме долго години соработници, одлично се познаваме. Многу работи сме ги разрешиле заедно, низ многу диалог, дебати, заеднички мислења, некогаш различни мислења, компромиси, доаѓање до најдобро решение низ многу разговор. Така што немаме таков проблем како што вие мислите дека имаме за да се погледнеме и да соработуваме. Заеднички направивме многу дела, многу проекти, направивме и правиме, и градиме патишта, автопати, реконструкција на болници, градба на нови болници, музеи, театри, нови фабрики, овозможивме нови фабрики да се градат, овозможивме многу нешта да се случат, како зголемување на пензиите, на пензионерите, платите на во јавниот сектор, социјалната помош на примателите на социјална помош, така што и те како добри дела сме направиле за кои што можеме да бидеме горди. А што е со чоколадото и лебот? Токму ова е одговорот на тоа што го кажам. Инвестиравме во сите сектори, во сите процеси, секаде треба да се инвестира. Во вчерашната пресконференција министер Ставревски кажа дека е изваден од контекст во тие снимки што покажува дека можеби се автентични. Не рече дека се селективни. Не ги негираше. Ви се селективни. Тоа значи дека имаме снимки. Што се докажува? Дали ќе им простите за тоа или? Јас не би го коментирал тоа што тој го кажа, тој во некоја наредна изјава доколку сакате може се добијасни. Рече дека понекогаш му доаѓало дури да ве тресне со телефонот. Не би ги коментирал. Не сте навредени или сте ги чуле веќе снимките, па не сте изненадени? Не би ги коментирал работите кои што не се докажани дека се автентични. Дали сте ги чуле тие снимки? Премиера, дали вие досега после отварањето на случајот Пуч, еве пред јавноста може да кажете дека во сите ситуации ја говорите вистината. Наспроти тоа еве го обвинувате опозиционерот Заев дека не ја говори вистината. Дали вие може да потврдите дека целото ова време ја говорите вистината? Да, апсолутно. Ја говорам вистината. Благодарам. Господине Накиевски, ќе дадете на изјава вие? Дадов пред малку изјава на нас, па може да изјава.